изборите пред одложување, дик со барања, измени во изборниот законник и свикување на собранието. Едно лице, два идентитети. Телевизија 21 пронајде двојни лични карти. Хигиенска акција на град Скопје. Еден час чистење на обоените споменици. Ке никне уште еден пешачки мост преку Вардар. Град Скопје објави конкурс за идејни решени. Дјукановик избегна Кјотек, инцидент во Црногорското собрание. Антиракетен штит на НАТО и во Полска. Путин, Русија е принудена да одговори на заканата. Трагедија во Бангладеш, најмалку 50 мртви од удари од молњи. 1000 цветови за Скопје, викендов трет фестивал на цвеќето. Добро дојдовте во информативниот магазин на телевизија 21. Иако Државната изборна комисија го усвои извештајот на МВР за регистрирани полнолетни граѓани и тврди дека избирачкиот список е речиси чист, телевизија 21 дојде до документи кои потврдуваат дека проблеми со издавање на двојни лични карти сепак не е решен. Ова е Љупчо Ф, роден 1956 година во Скопје, каде што и живее. Ова пак е Љубомир Ф, роден исто така во 1956, и тој живее во Скопје. Навидум, овие лични податоци на двајца Скопјани не значат ништо, се додека не се забележи дека на двете фотографии од две различни лични карти е истиот човек со иста година на раѓање од исти родители, но со различни датуми на раѓање и различна адреса на живеење. Првиот, Љупчо Ф, е роден на 9.7. и тоа е неговата оригинална лична карта, а вториот, Љубомир Ф, е роден на 7.9. и тоа е двојната лична карта на истиот човек од овие фотографии. Ова е само еден од трите случаи на издадени двојни лични карти до кои дојде ТВ-21. Екипата што работеше на случајот се обиде да ги спореди податоците, пребарувајќи во избирачкиот список. Пребарувањето покажа дека и Љупчо Ф, и Љубомир Ф се уште се ногиат во избирачкиот список, иако Државната изборна комисија тврди дека списокот е прочистен. Се обративме и до МВР. И МВР ни достави известување дека од тие луѓе, 260, само на 260 луѓе има поништено живеалиште. Сега, што јас да правам? Например, ако институција ми дава одговор дека од 5000 луѓе, само 260 исполнуваат услови да бидат бришени, ја морам да го прифатам тој факт и таа информација. Не можам ја да излезам и да кажам МВР не зборен невистина. Сличен е и случајот на Борче С, на чија оригинална лична карта пишува дека е роден во 1978 година во Делчево, а живее во Скопје, односно на Боро М, роден 1978 во Скопје и живее исто така во Скопје. Изборните нерегуларности се предмет на истражување на специјалното јавно обвинителство. Пред два месеци на распит во обвинителството беа група граѓани од Свети Николе за кои постои сомнение дека покрај тоа што имаат лични карти од градот каде што живеат, тие се запишани како жители на Скопје. Поранешниот директор на Државниот завод за статистика Дончо Герасимовски во емисијата Клик Плюс изјави дека спорно во целата ситуација е што Државната изборна комисија преземе податоци од институции меѓу кои е и МВР. Целата суштина се разбереме во Министерството за внатрешни работи. Вие како Државна изборна комисија добивате материјал. Меѓутоа се е прашањето колку тој материјал сте го употребиле, каков и дали во тој материјал е се во ред и така натаму како податок. Од тука произлезе дилемата и забуната дека избирачкиот список е веродостоен, огромен и така натаму во однос на споредба не одам на да речам на бројот на население кој што го викаме. ТВ-21 упати прашање до Министерството за внатрешни работи, кое неодамна до Државната изборна комисија испрати извештај во кој беа регистрирани над 1.900.000 полнолетни граѓани со право на глас. Го прашавме Министерството дали и какви неправилности утврдило при проверката на податоците што беа доставени до ДИК, и ако имало неправилности, какви мерки презело за бришење на неточните податоци. До почетокот на овој ТВ дневник, одговор од МВР не добивме. ДУИ в понеделник ќе поднесе уште една иницијатива до Уставниот суд за поништување на одлуката за самораспуштање на парламентот. Во неа партијата ќе ги вметне и забелешките на ДИК дека во три изборни единици има отстапување од дозволениот број на гласачи по изборна единица.
Дописот на ДИК пристигнал во парламентот, но од кабинетот на спикерот Велјановски повторуваат дека нема уставна можност за свикување на собранието. Од ВМРО-ДПМНЕ вела дека СДСМ измислила 1000 причини за да го избегне соочувањето со народот. Портпаролот на ДУИ Бујар Османи рече дека проценката на ДИК и додава уште еден аргумент на иницијативата на партијата за разгледување на уставноста на одлуката за распуштање на собранието. Тој истакна дека в понеделник до Уставниот суд ќе ја достават втората иницијатива. На прашањето на телевизија 21 во однос на барањето на ДУИ за враќање на пратениците во парламентот и дали партијата добила согласност од другите партии, Османи рече дека ДУИ не се занимава со како што рече знаменосци и дека нивната партија се залага за решавање на кризата. ДУИ не се обидува да се занимава со знаменосци, бидејќи важно е да ја надминеме кризата во интерес на сите граѓани. Цениме дека малите се занимаваат со байрактаризам, а големите ја решаваат кризата. По иницијативата на ДУИ за враќање на пратениците во парламентот и опозицијската СДСМ ја нагласи потребата за свикување на собранието. Подпредседателот на партијата Дамјан Манчевски на пресконференција рече дека партијата бара собранието да се свика итно и да се поништи одлуката на председателот Иванов за помилување на 56 функционери обвинети за изборни манипулации и други кривични дела. Манчевски додаде дека предвремените парламентарни избори закажани за 5 јуни не треба да се одржат, бидејќи како што вели тој, тоа го потврдила и диаспората. Избори на 5 јуни нема да има. Тоа на вчерашната седница го констатираше и Државната изборна комисија. И диаспората кажа не на наместени избори. Согласно официјалните податоци на Државната изборна комисија, во диаспората за гласање се пријавиле вкупно 4848 гласачи. ВМРО ДПМНЕ преку сообщение реагираше на изјавата на подпредседателот на СДСМ Дамјан Манчевски. Криминалецот Зоран Заев го знае тоа и затоа Дамјан Манчевски мора да смислува 1000 бесмислени причини како СДСМ да избега од избори и како да не се соочи со народот. Пишува во сообщението на ВМРО ДПМНЕ. Во изјава за Франс Прес, која принесе српски тањук, лидерот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски изјави дека неговата партија се подготвува за вонредни избори наредниот месец, но нагласи дека потоа веднаш би бил спремен за уште едни. Сега сме во многу непријатна ситуација, како е единствена од четирите големи партии која излегува на избори. Изјавил и додал дека ако има избори наредниот месец, неговата партија по формирањето на новиот парламент веднаш ќе биде подготвена за нови избори. Аналитичарите на политичките настани во земјава со став дека треба да се свика собранието затоа што во спротивно кризата ќе се продлабочи. Насер Зибери и Ове Кекеновски вела дека главниот клуч за решавање на кризата е собранието. Враќањето на пратениците во собранието е единствениот начин за надменување на политичкиот застој во земјава, смета аналитичарот Насер Зибери. Вели дека враќањето на пратениците не е во спротивност со уставот. Не постои никаква уставна пречка да се свика собранието затоа што на актуелниот состав се уште не му е истечен мандатот. На составот му се прекинува мандатот со одлука на пратениците. Барањето на ДУИ е со цел за најлесен излез од кризата, односно законско решение со кое ќе се надмине кризата. Според Зибери, алтернативата останува ДИК да го извести председателот на собранието дека не се исполнети условите за одржување на избори, да побара да се свика посебна седница со цел одржување на изборите закажани за 5 јуни. Професорот Јове Кекеновски вели дека пратениците треба да се вратат во собранието и што поскоро да се свика седница. Според Кекеновски, покренатата иницијатива на ДУИ до Уставниот суд е политички договор помеѓу ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ. Сигурен сум дека ово е договор помеѓу ДУИ и ДПМНЕ, меѓутоа доколку Уставниот суд не одлучи онака како што сакаат, тогаш навистина ДУИ ќе биде ставено, ќе биде излажено, односно ќе му се врати за она што тој не излезе на изборите на 5 јуни. Универзитетскиот професор Кекеновски оптимист и смета дека е потребно решение во рамки на парламентот. А попладнево во 18 часот приверзаниците на Шарената револуција повторно се собра пред зградата на специјалното јавно обвинителство. Протести се закажани во Кочани, Крива Паланка, Битола, Струмица.
Кој е пораката од вечерашниот протест, ја прашувам Искра Опичевска. Искра, што порачаа вечерва демонстрантите? Да, Васко, екипата на телевизија 21 се наоѓа веќе пред собранието на Република Македонија, каде демонстрантите од платформата Протестирам најавија дека ќе бидат овдека. Инаку протестите денеска се посветени на распуштањето на парламентот, на самото доаѓање на демонстрантите. Младите на Протестирам го испишаа булеварот пред собранието со паролата нема распуштање, но нема какво распуштање, но нема ни отпуштање. Во досега говореа професорот по кривично право Гордан Калајджиев, политикологот Боријан Ѓузелов и членот на СДСМ Едмонд. Тие порачаа дека не смее народот да се опушти и дека не смее само овие луѓе што излегуваат секојдневно на улици да бидат на улици, туку треба да се делува дома, кај колегите, на работа, кај роднините, да се охрабрат оние што се уште се плашат да излезат на улица, затоа што порачаа говорниците, ова не е само протест за да се урне власта, туку ова е протест за добро општество на сите граѓани. Инаку, пред почетокот, пред доаѓањето на демонстрантите, се случи еден мал инцидент кога две млади момчиња пред собранието поставија транспарент на кој пишуваше собранието го бира народот на избори, а не Сорос на улица. Во моментот кога новинарските екипи ги забележа момчињата и дојдат да го забележат поставувањето на транспарентот, двете млади момчиња избега на кај паркот Жена Борец. Васко, ако има други прашања, отприлика тоа е тоа. Искра, доколку се слушаме, кратко прашање, дали вечерва има бои на некои од објектите во центарот на Скопје со оглед на тоа што денеска фирма ангажирана од градот ги чистеше обојните споменици? Да, Васко, тоа токму сакав да го кажам, иако денеска град Скопје ангажираше фирма, исто и музејот на македонската борба, да ги исчистат делот спомениците што се ногиат овде, односно Порта Македонија и спомениците во паркот Жена Борец, колку што можам да забележам, ако може тоа да го забележи нашата камера, нешто малко исчистено на Порта Македонија, оно колку што може да дофати една женска рака. Меѓутоа, сето она горе, сета таа боја што демонстрантите ја фрла изминативе денови се уште стои. Ти благодарам за ова вклучување. Секако останувате пред Македонското собрание и онаму каде што ќе биде поворката за сите следни информации во информативните магазини на телевизија 21. А како што веќе спомнавме, фирма ангажирана од градот Скопје пред Пладнево почна со чистење на спомениците од проектот Скопје 2014-та, кој настрада од балоните со боја на шарените револуционери. Повеќе работници со специјални средства и опрема ја одстрануваа бојата од лавовите кај мостот Гоце Делчев и од споменикот на Прометеј. Скеле беше поставено и покрај портата Македонија, кој е во надлежност на музејот на македонската борба. Од град Скопје информираа дека за оваа активност ќе треба да се одвојат дополнителни средства од буџетот. Десетина граѓани во паркот Жена Бореци пред Порта Македонија ги чисте обојните споменици од боите на шарената револуција. Со сунгери, детергенти и вода, тие се обидува да ги вратат спомениците и фасадите во нивната првобитна состојба. Била дека не се знаат помеѓу себе и дека спонтано излегле да му помогнат на градот во чистењето. Тие изјавиат дека граѓаните на Скопје треба да ги одржуваат спомениците на ист начин како што ги одржуваат и нивните домови. Па денеска ова беше спонтан собир од повеќе жени, дојдовме да дадеме поддршка на град Скопје во однос на чистењето на спомениците. Со наша мала помош надам дека и другите граѓани ќе застанат позади нас. Сега овде ми е тешко го гледам ова како е. Дури ми се плачи. Некој треба да се радува што сме го направиле Скопје толку убав. За да може некој од надвор да дојди, да се слика, да ја представува Македонија надвор, да видат колку бавини има оваа земја. Организирани сме спонтано жените, сакаме да исчистиме она што други го испрљале. Од град Скопје информира дека ангажирале фирма за чистење на спомениците, но колку ќе чини целокупното чистење ќе информираат откако ќе завршат со работа. Градоначалникот Коце Трајановски изјави дека го осудува бојадисувањето на спомениците. Вели во иднина сторителите на овие дела ќе бидат пријавени во МВР. Направивме тендер за одржување на овие споменици, избрана е компанија за одржување, така да во овој случај ангажирана е од денеска
Не знам колку ќе трае овој процес на чистењето на овие споменици, дали тоа што спомениците се уништени и во делот на мерените површини, и во делот на бронзените површини, сигурно ќе трае подолго време и ќе гледаме спомениците пак да ги вратиме во на состојба во која што беа пред нивното бојадисување. Вчера на 24-тиот ден од протестите на Шарената револуција, цел на бојадисување беа Министерството за економија и зградата на Агенцијата за вработување. Месец дена протести на движењето Протестирам, кој е прерасна во Шарена револуција. Според Здравко Савески, ова се најдолгите протести во историјата на самостојна Македонија, кои, како што вели, придонеле за подигање на свеста не само кај граѓаните, туку и кај политичарите. Притисокот на граѓаните, сметаат активистите, придонел ДУИ и ДПА да се откажат од поднесување на кандидатските листи за изборите на 5 јуни. Резултатот од еден месец протести на Шарената револуција е исполнување на едно од барањата. На повидок е одложување на изборите закажани за 5 јуни. Еден од најактивните демонстранти, лидерот на Левица, кој издржува казна куќен притвор, вели дека ова е успех на граѓаните, затоа што според него да не биле протестите, ДУИ и ДПА ќе поднесоа кандидатски листи и изборите ќе се одржаа во јуни. Тоа што не поднесоа листи, не само СДСМ, не само Левица, не само многу други партии, туку и партии кои калкулира, како ДПА и ДУИ, тоа е само резултат на успех на протестите. Без протестите, ДУИ и ДПА многу веројатно ќе учествуваа на изборите, така што може да се видат доста елементи, да се препознаат елементи кои би биле различни ако ги немаше протестите, а поради протестите се дава друга димензија. Сепак, најважното барање на граѓанското движење Протестираме повлекување на одлуката на председателот Иванов за аболиција и негова оставка. Граѓанските активисти кои се дел од Шарената револуција велат дека ќе бидат упорни до крај и нема да престанат со протести светло дека не се исполнат сите барања, без оглед дали изборите ќе се откажат или одржат. Протестирам ќе остане да протестира, формата секако и начинот на протестирање ќе биде договорен во согласност со граѓаните, но Протестирам ќе протестира се додека не се исполнат сите 8 барања. Инаку ова се најдолгите протести во историјата на независна Македонија, каде што континуирано се протестира повеќе од 30 дена. Веднаш за нив се протестите за правда на убиениот Мартин Нешковски, кога активисти и граѓани 17 дена ги окупираа улиците. Во вчерашниот дебатен магазин Клик Плус се дебатираше на тема Хајндл замина, Пандорината кутија отворена. Еве дел од поентите. Нема ништо ново во барањата на ДУИ за поништување на одлуката за распуштање на собранието, ниту во барањето на ДПА за формирање дводомен парламент, изјави во синокешната дебата во Клик Плус поранешниот пратеник Сафет Бишевац. Разговорите за можната федерализација на државата се као прашање отворено многу порано. Добро е што, колку што јас имам информации, на маса, стечајниот управник, како што го нарекува господин Јонис, оставил и некакви барања кои идат во една насока на вистинска демократизација на земјата со ставањето на маса на неговото мислење дека не би било лошо да се размислува и за промена на изборниот модел во државата. Зборувајќи за опасност од партиските барања на ДУИ и ДПА, аналитичарот Аги Мјонус оцени дека тоа се популистички чекори на двете партии, но за да може да се зборува за промени, ќе мора да се дефинира дали незадоволството преточено на улиците го прави народот или опозицијата. Едно е да имаш опозиција на улица, дисперзивно низ цела Македонија, а друго е да имаш незадоволен народ. Незадоволниот народ не дефинира позиционирање. Јонус вели дека во моментов најдобро решение би било трета опција, со кој став не се согласи членот на Президиумот на Левица Зоран Василевски. Мислам дека сме во една веќе, толку сме вратени назад во демократските процеси, па макар и оние формалните кои што ги нуди парламентарната демократија, што луѓето се веќе и свесни дека кризата мора во два степени да се решава.
Прво е значи да се отклонат и оние криминали и подривања на правната држава. За Рамадан Рамадани важен чекор кон враќање на Македонија кон нормалните демократски чекори е протестот што се одржа на 9 мај организиран од страна на помалите партии на албанците, на кој како што вели тој учествуваа повеќе од 20.000 граѓани. Дел од граѓанството, тоа е претежно од албанските граѓани, тоа е преголема бројка и тоа кажува само делегитимирање тотално на постоечките албански политички субјекти, вклучувајќи и овие подписници на Пржинскиот договор. После вакво демократско делегитимирање, после таква порака испратена на денот на Европа, мислам дека поинаку ќе се однесуваат и тие самите. Учесниците во дебатниот магазин се согласија дека сепак излезот од кризата ќе мора да биде на преговарачка маса на која ќе седнат четирите најголеми политички партии. Како адвокатите на обвинетите во случајот Диво Населје беа казнети парично, реагираше адвокатот Насер Рауфи, велики дека основниот и апелацискиот суд им вршат притисок. Адвокатите треба да платат по 1200 евра поради тоа што е напуштиле седницата, жалејки се на недостиг на услови за одржување на рочиштето. Адвокатите кои се казнети по 1200 евра поради напуштање на судницата во случајот Диво Населје, сметаат дека основниот и апелацискиот суд се обидуваат да извршат притисок и дисциплинирање на адвокатите на одбраната на обвинетите. Адвокатот Насер Рауфи истекна дека високите парични казни се обид на судот за создавање вештачка дисциплина за одржување на судските рочишта по секоја цена и покрај тоа што, како што вели, не постојат минимални услови за одржување на рочиштата. Казнати сме тројцата адвокати на одбраната во случајот Диво Населје. Жалбите се отфрлени и оваа одлука на судот е конечна. Според мене нема основа да бидеме казнати, бидејќи последното рочиште на 11. мај се откажа. Откако ние како одбрана реагиравме поради тоа што немаше услови за одржување на седница од еден исклучително комплексен случај. Самото одложување на последното рочиште на 11. мај и образложението на судското тело дека не постојат услови се доказ дека овие казни се неосновани. Според образложението на судот, адвокатите го нарушиле редот во судницата. Покрај казната од 1200 евра, адвокатите Бујар Дардишта и Насер Рауфи се обврзани на судот да му ги платат трошоците за организирање на полицијата и хеликоптерите. Адвокатите тогаш побара да им се овозможи да седнат до обвинетите и присуство на најмалку по еден од роднините на обвинетите, како и присуство на новинарските екипи. Но поради реакцијата на адвокатите, судот ги казни. Адвокатот на СРУФ истекна дека пред да ги казнат требало да ги предупредат. Од комората на адвокати информира дека согласно Законот за кривична постапка, дисциплинскиот обвинител има рок од 90 дена од денот на приемот да ја разгледа пресудата. Во меѓувреме, претседателката на Врховниот суд Лидија Неделковска пиша дека Врховниот суд не дозволува користење на салата од Основниот суд. Од Основниот суд, Скопје 1 побара од Министерството за правда да обезбеди простори кои ќе ги исполнат безбедносните и техничките услови за одржување на рочиштата. Носење на политички одлуки во однос на статусот на кандидатите за полицајци кои што го завршија курсот нема. Договорите за нивно вработување се изготвени, рече министерот за внатрешни работи во оставка Оливер Спасовски по средбата со представници на кандидатите за полицајци. Тој додаде дека согласно огласот ќе бидат примени 400 кандидати, иако тој, како што рече, ќе бидат примени и оние 34 кандидати кои исто така го поминале курсот. Со писмено соопштение реагира од ВМРО-ДПМНЕ. Во соопштението пишува: срамно е Оливер Спасовски да ги злоупотребува за постигнување на целите на неговата партија и преку нивен грб да бара одложување на изборите за наводно да им ги подпишал договорите, пишува во соопштението. Градските власти ќе градат уште еден пешачки мост преку Вардар. Тој ќе ги спојува двата брега од кеот Димитар Влахов до кеот 13 ноември во централното градско подрачје и ќе ги поврзува дрво декор и плоштадот кај црквата Пресвета Богородица. Градот Скопје распиша конкурс за избор на архитектонско-урбанистичко идејно решение за новиот пешачки мост. Во урбанистичкиот план во зацртаната маркичка со објектот е напоменато дека таа е за пешачки мост со придружни содржини како осветлување, одводнување, електрична и друга инсталација, урбана опрема, клупи, канти.
Главната награда од 100.000 динари ќе добие авторот на неуспешното идејно решение. Македонски железници се пред колапс, обвини денеска Благој Бочварски, председател на Комисијата за транспорт и врски при СДСМ. Криминалните политики на ВМРО-ДПМНЕ се на штета на работниците и на фирмите во собственост на државата. Работниците се во неизвестност, не знаат дали ќе останат на работа. Стравуваат дека ќе може да останат без плати од наредниот месец, велат од СДСМ. Велат дополнително, ја нема пругата кон Бугарија, ниту кон Албанија, ниту пак пругата Битола-Кременица. После цели 10 години раководење со македонски железници, раководството од ВМРО-ДПМНЕ се жали за претрпени загуби од 1,5 милиони евра. Раководството не се жалеше на загуби кога организирано носеше партиски членови на ВМРО-ДПМНЕ од цела Македонија на контрапротестот во Скопје. Македонски железници немаше да бидат пред колапс да се работеше одговорно, домакински и да се реализираа проекти за развој. Поради свлечиште одро на камење од пред речиси 3 месеци, блокирана е една лента од патот кај Истибања блиску до Кочани. Жителите стравуваат да се движат по овој пат, но велат дека немаат друга алтернатива. Од Министерството за транспорт и врски велат дека изготвиле проект кој ќе чини 6 милиони евра и со кој, како што велат, ќе се реши проблемот. Речи си 3 месеци една коловозна лента од регионалниот пат кој ги поврзува Штип и Македонска Каменица е блокирана од свлечиште на земја и одрон на камења. Возилата се движат, но со намалена брзина од 30 км на час. Возачите кои поминуваат по овој пат велат дека немаат алтернативни патишта. Тие од надлежните институции бараат да преземат мерки за патот да се отвори, да се спречи свлечиште на земјата. Опасност, ризик, да. Голем ризик. За граѓаните мислам што идат навак. Па како да ви кажам, не знам, али само овој дел тука е од Македонска Каменица навака. Јас сум българин сум. Јас сум од Бугарија и го користам овој пат. Кога се свлече земиштето, бев првиот кој тоа го виде. Се вратив 4 километри назад со камион, оти мислев дека целата планина се свлече. Откако се случи тоа, речиси 2 или 3 месеци, Македонија пат нема преземено ништо за да го деблокира патот. Од Каменица до Кочани патот е хаос. За тоа треба да се реновира, треба средства. Тоа нека ми се големите. Таков е теренот, али тоа треба да, државата да си преземе мерки. Да. Од јавното предпријатие Македонија пат велат дека не го исчистиле патот, бидејќи стравуваат од ново слечиште. Од таму посочија дека ако го исчистат целосно патот, потребно е да се затвори сообраќајот. Од Македонија пат известија дека подпишале договор со фирмата која го доби тендерот за реконструирање на магистралниот пат А3. Остануваме на тема инфраструктура. Дупка длабоко околу 1 метар во населбата Дуќанџик Чаир и понатаму им предизвикува проблеми на жителите, која настанала откако натоварен камион го оштетил асфалтот. Од водовод и канализација се уште нема никаков одговор. Жителите на населбата Дуќанџик во Чаир се жалат дека дупката длабоко околу 1,5 метар на сред пат не е санирана и не се преземени потребните мерки за спречување на можни несреки. Дупката настанала кога камион натоварен со градежен материјал минувал покрај патот и едното тркало предизвикало пукнатини на асфалтот. Ова според жителите се случило поради пукање на цевка која се наоѓала под асфалтот. Камионот беше натоварен со цемент и цигли, поминувајќи асфалтот пукна. Ова не е единствена дупка, има и други. Сите беа вака отворени, но ние ги подполнувавме. Според друг жител на населбата, ова се случило поради тоа што водата од канализацијата предизвикала трошење на земината кора под асфалтот. Еден жител вели дека и порано имало вакви случаи, но самите тие биле принудени да ги пополнуваат дупките. Камионот падна во дупка и сега никој не доаѓа да ја санира. Остана така како што гледате и сами. Ние се жалевме, но не доаѓа никој. Од Обштина Чаир велат дека за проблемот навремено известено предпријатијето водовод и канализација, но таму се уште нема одговор. Дјукановик избегна Кјотек, инцидент во Црногорското собрание. Антиракетен штит на НАТО и во Полска. Путин, Русија е принудена да одговори на заканата. Трагедија во Бангладеш.
Најмалку 50 мртви од удари од молњи. 1000 цветови за Скопје. Викендов трет фестивал на цвеќето. Пратеници на Црногорскиот опозицијски демократски фронт денеска предизвика инцидент во собранието. Навредувајќи го премиерот Мило Ѓуканович и обидувајќи се дури физички да се пресметаат со него. До инцидентот дошло за време на расправата за изборот на нови членови на владата, кога пратениците на демократскиот фронт почнале поградно да скандираат против Ѓуканович. Кога тој пред собранието почнал да ги образложува кандидатурите за нови министри, пратениците од своите места почнале да скандираат Мило крадец. Поради таквиот инцидент, председателот на собранието ја прекина седницата, пошто премиерот на навредите на опозицијските пратеници одговори «Браво, кретени!». Работници во северниот дел на Полска започна со изградба на нова база која ќе биде дел од антиракетниот штит на НАТО во Европа, два дена по активирањето и отворањето на слична база во Романија. На церемонијата присуствуваше председателот на Полска Анджеј Дуда. Тој рече дека овој проект ќе зајакне националната безбедност на земјата. Противракетниот штит ќе се гради во северното село Реджиково во близина на Калининград. Се очекува базата да биде активирана во 2018 година. Полска во неколку наврати побара од НАТО да гарантира поголема безбедност. Рускиот претседател Путин одговори дека на Русија во прашањата за проширување на противракетната одбрана на НАТО во Источна Европа и се нуди не соработка, туку разговор на дадена тема. И затоа Москва ќе размисли за спречување на можната закана, изјави Путин. Бројот на загинати од ударите на громови во повеќе провинции на Бангладеш се зголеми на 50, пишуваат медиумите повикувајќи се на локални власти. Повеќето од загинатите се земјоделци кои настрадале додека извршувале земјоделски работи. Меѓу жртвите има и неколку деца кои исто така биле на отворено за време на невремето. Гром погодил најмалку 10 студенти кои играле фудбал за време на невремето во квартот Джатар Бари во Дака. Според експертите, овој феномен може да биде резултат на високите температури и уништувањето на шумите. Од март, околу 90 лица загинаа како резултат на молњи. На надворешниот зид на ресторан во литванската престолнина Вилнус, осамна мурал кој ги прикажува Владимир Путин и Доналд Трамп во страстен бакнеш. Муралот е делот на локалниот уметник Мангудас Бонан, а свечено го открил кособственикот на ресторанот Куеле Руке, Доминикас Чечка Ускас. Муралот е инспириран од оној во 1990-та година кој осадна на Берлинскиот зид, а на кој се наоѓаат некогашните советски и источногермански лидери Леонид Брежњев и Ерик Хонекер. Во сообштенијето од ресторанот за муралот се вели дека уметниците кои се одговорни за него предвидуваат дека САД и Русија ќе се смират на Балтикот со јазици или со тенкови. Третиот фестивал на цвеќето кој прераснува во традиционална манифестација се одржува викендов во Скопје. Огромен број граѓани имаа можност да купат цвеќе и цветни аранжмани, да изразат својата умешност со цвеќето, да добијат корисни совети, но и да се дружат на отворено. Денеска во градскиот парк во Скопје трети пат поред се одржа фестивалот на цвеќето. Организаторот на манифестацијата ги повика граѓаните да дојдат и да се дружат во активностите за време на фестивалот. Се надевам дека ќе поминеме незаборавни два дена, исполнети со радост и убавина, и дека овој фестивал во наредните години ќе се развива и ќе прерасте во меѓународен со учесници од другите земји од регионот и светот. Градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски истекна дека фестивалот на цвеќето го представува градот во најдоброто светло. Градот Скопје па се потрудува да стане град цветен град. Вие сте сведоци дека последниве три години, последниве неколку години, градот Скопје обрнува огромно внимание за да може во што поголем број на јавните површини, особено на булеварите, да стави повеќе цвеќе. Продавачите на цвеќе сметаат дека фестивалот е одлична можност за следење на светските трендови во одгледувањето и аранжирањето на цвеќе. Најмногу има потреба од овој фестивал, затоа што сакаат да видат убавини, нешто ново, што се појавува во цвеќарството. Граѓаните сметаат дека на Скопје му се потребни вакви манифестации. Апелира и за повеќе зелени површини. Не само цвеќиња, него и поголеми зелени површини. Граѓаните го оценија фестивалот како одлична можност за дружење.
Ovako festival ja ne sam videla, mislim koliko sam šetala i taka, me oduševi. Во рамки на активностите на фестивалот на цвеќето во градскиот парк беа засадени цвекиња во разни бои. Изборите пред одложување, дик со барања, измени во изборниот законник и свикување на собранието. Едно лице, два идентитети. Телевизија 21 пронајде двојни лични карти. Хигиенска акција на град Скопје. Еден час чистење на обоените споменици. Ке никне уште еден пешачки мост преку Вардар. Град Скопје објави конкурс за идејни решени. Сите информации се достапни на tv21.mg. Пријатна сабот на вечер.